Добра ви вечер, почитувани лото пријатели. Добре дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. И вечерва се надеваме на седумка, како и на многу други лото добивки. Кога веќе ја споменав седумката, на самиот почеток само да ви соопштам дека нашата премија вечерва изнесува над 99 милиони 600 илјади денари, односно над 1 милион 619 илјади евра. Пред да ги извлечеме броевите, само да ги поздравам членовите на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно лото студио. Дами, добро вечер. Госпоѓа Катерина Арсовска е вечерва во улога на претседател. Кате, во името на комисијата можеш да се обратиш на сите кои што не следат. Дали е сѐ во најдобар ред? Добро вечер и од нас. Да, сѐ е во ред. Може да го проследиме и ова 52-ро коло. Им посакуваме многу среќа на сите лото и џокер играчи. Така да се надеваме на седумка. Да се надеваме. Над 1 милион 619 илјади евра. Започнуваме веднаш по краткиот џингл. Но пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 52-ро коло по ред е 5 милиони 967 илјади 150 денари. Има одиграно 198.905 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2 милиони 983 илјади 575 денари, а фондот за седумка над 99 милиони 700 илјади денари. Сѐ е подготвено, топчињата нека паднат токму во овој миг. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме како ќе го започнеме ова наше најново лото издание, односно кој ќе биде првиот извлечен лото број. Ајде, за почеток запишете го бројот 28. Го извлековме бројот 28. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 26. Заокружете го бројот 26. 28 па 26. Продолжуваме понатаму, на ред е третиот број. Следниот извлечен број е бројот 19. Го извлековме бројот 19. 28, 26, 19. Одиме понатаму. Запишете го бројот 7. Четвртиот лото број е бројот 7. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 121 четворка, тоа е моменталната состојба кога се добивките во прашање. На ред е следниот извлечен број, па да видиме како ќе продолжиме со извлекувањето. Следниот број, воедно пети број, е бројот 8. Го извлековме бројот 8. Овој број ни донесе 12 петки и многу добивки со четири погодоци. Шестиот број е бројот 37 и да видиме какви добивки ќе ни донесе овој број. 37, две шестки сега за сега и многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште еден број до крајот на вечерашното извлекување. Последниот број го чекаме да се појави. Седмиот број е бројот 27. Заокружете го бројот 27 и да видиме што ни носи овој број. Уште две шестки. Што имаме? Четири шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, а седумка, како што можете да видите, нема во рамки на вечерашното лото издание. Ова се среќните броеви: 28, 26, 19, 7, 8, 37 и бројот 27. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 7, 8, 19, 26, 27, 28 и бројот 37. Можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва седумка нема, но со шест погодоци имаме четири добивки со вредност од 165.786 денари. Со пет погодоци имаме 178 добивки со вредност од 2484 денари и со четири погодоци имаме 2577 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 100 милиони денари. Над 100 милиони 500 илјади денари. Браво! Вреди да се игра за оваа сума, затоа тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија, уплатете ги вашите омилени среќни лото броеви, а истото тоа можете да го сторите и онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Е, сега, пред да продолжиме понатака, уште еднаш сакам да искористам приликата да честитам на сите оние кои што си освоија вечерва добивка, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Драги мои, сакам да ве потсетам и на нашата мобилна апликација за проверка на добивки, која што го носи името Државна лотарија на Македонија, која што е достапна на Play Store. Со оваа апликација не мора веќе да отидете до продажните места на Државна лотарија за да ја проверите вашата потврда за уплата. Многу едноставно, скенирајте ја потврдата за уплата со вашиот мобилен телефон и многу лесно проверете дали имате добивка или не. Кога сме кај добивките, уште една среќна вест од Инстант лотаријата. Имаме добитник на 300.000 денари од Инстант лозот Дијамант. Дејан Марчевски од Скопје си освои 300.000 денари. Тој вели дека бил скептик кога се во прашање игрите на среќа, но од сега ќе верува во среќата и во Инстант лотаријата. Добитниот лоз го купил од продажното место Кораб Комерц, а овие освоени средства ќе ги стави на штедната книжка на неговото дете. Честитки до овој наш среќен добитник на 300.000 денари, поточно главната премија од Инстант лозот Дијамант. Знаете дека инстантите секогаш ви нудат шанса да станете добитник на фантастични добивки, така што предизвикајте ја среќата и кога е во прашање нашата Инстант лотарија. Е, сега, пред да продолжиме со втората игра Џокер, ќе ве потсетиме на утрешната емисија на Државна лотарија Седмо небо. Дознајте со кого ќе се дружиме токму утре вечер во 21 часот на Канал 5. Ола, јако фустани, пути, земја ти кани, ола, јако фустани, ола. Утре вечер во 21 часот на Канал 5 телевизија, ново издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Наши гости се членовите од Бузуки Бенд. Гледајте не. Седмо небо. Психеделија. Така е, не ја пропуштајте утрешната емисија на Седмо небо на Државна лотарија во 21 часот. Се дружиме со Бузуки Бенд. Ќе биде навистина интересно, така што ве канам сите утре во 21 часот на Канал 5 да се дружиме, да се забавуваме и да танцуваме и пееме токму со нашите гости. А сега, доколку сте се вклучиле во играта Џокер, бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл ќе ги извлечеме и среќните Џокер броеви. Се е подготвено за Џокер извлекувањето, но како што ни наложува редот, најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 52-ро коло по ред е 686.130 денари. Фондот на добивки е 343.065 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 3.600.000 денари. Се е подготвено, топчињата може да паднат во секој миг. Џокер, пријатели, ви посакува многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. За почеток запишете го бројот 2. Првиот број на Џокерот е бројот 2. Следниот број на Џокерот е бројот 2. Ајде, продолжуваме понатаму. Третиот број е бројот 8. Следниот број, поточно четвртиот, е бројот 3. Претпоследниот број е бројот 8 и последниот број е бројот 2. 228382. 228382, вака гласи вечерашната џокер комбинација. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај и пополека ќе го завршиме ова вечерашно лото издание. А извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 8961 денар. Со три погодоци имаме 38 добивки со вредност од 1179 денари. Со два погодока имаме 404 добивки со вредност од 111 денари и со еден погодок имаме 3968 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата џокер премија ќе изнесува над 3 600 000 денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Не заборавајте да верувате во среќата и да ја предизвикате со самото тоа што ќе се вклучите во оваа наша игра на среќа Лото 7. Уплатете ги своите седум среќни броеви и не заборавајте да си уплатите бар една џокер комбинација. Се гледаме идниот пат. До видување.